Beer.js, значи првиот пат кога зборував на Beer.js 2017-18 беше многу полесно, 20 луѓе more or less и сега некако stakes are higher, поголема анксиозност, повеќе луѓе. Кудос до Дарко, до 9 за конзистентноста на running Beer.js across all the years и нели во све поголем број, исто така кудос до Base42 за просторот, одличен простор, највеќе ми се свига овој простор од сите простори до сега кај што бил Beer.js и се надевам на повеќе Beer.js во иднина. Се надеваме и ние. Сега, значи за толков не спремав многу слайдови, тоест нема ич слайдови, презентацијата ќе биде предежно терминал и ќе пуштиме браузер. Сакав малце да биде по-лайв, малце да поразговараме, повеќе да филозофираме, пошто нели со Дарко на Метадев не филозофираме доволно. И покрај филозофирање да се позаебаваме малце, да куцкаме нешто, да видиме кај ќе стигнеме. Пред да почнам да зборам за Wasm, како што реков, ќе пофилозофираме малце. Краток show of hands. Кој од вас тука има работено со Wasm? Тројца, супер. Значи, само сакам да си го оправдам, да си оправдам презентацијата, инаку ќе си одев и ќе си пиев пиво пошо. Супер, значи сакам само да напоменам, не сум Wasm експерт и Wasm како технологија е прилично свежа, нова технологија. Меѓутоа со оваа презентација од терминал сакам само да ги доловиме на, да речеме, на beginner level стварите, што е Wasm, како може да го користиме и како може да биде корисно. Значи, во денешно време, ако збориме за web development in general, нели главната алатка за веб е за конзумирање на тоа што го пишуваме ние како девелопери е браузер. И сега, што е браузер? Браузер е многу комплицирана ствар. Браузер разбира HTML, разбира да пасира HTML, разбира JavaScript, разбира да екзекутира JavaScript код, разбира да рендерира слики, видеа, нетворкинг, значи комплексноста на браузерот е на прилично слично ниво на, може да се каже, на оперативен систем до некаде. Можеме до таму да го извлечеме. И сега нели се поставува прашањето зошто да не го направиме покомплексно, пошто тоа сме многу добри како програмери. И еден начин да се направат браузерите покомплексни е нормално со технологии како Wasm. Комплексноста не е секогаш негативна ствар, нормално доколку е оправдана, доколку ќе имаме причини зошто воведуваме некаква комплексност и со која цел, комплексноста може да биде прифатена во тој случај. Сега пред да навлеземе за Wasm, сакам на кратко да спомнам за еден концепт што постоеше во браузерите одамна, ако не се лажам некаде 90-тите, со воведувањето на првиот, да речеме, фамозен браузер, Netscape, технологијата NPAPI. Сега, пошто веќе направив show of hands за Wasm и беа само тројца, четворица, предпоставам, ајден show of hands за NPAPI. Дали некој има работено со NPAPI? Двајца, супер. Што е NPAPI? Значи, кога работиме во web development in general, зборам конкретно за фронтендот, имаме, нели, работиме најчесто во JavaScript и имаме некаква мок кај што можеме да извршиме некаков код, некаква компутација. Обично тоа се сведува на рендерирање на HTML компоненти, правење некакви network calls, некакви математички операции од стилот на, не знам, пресметување width, height и така натако. Меѓутоа, секако таа компутација е некако ограничена. Не можеме ние да отидеме и да направиме нешто повеќе од тоа или надвор од тоа. Сега NPAPI како технологија воведена во 90-тите, тоа што го возможуваше на браузерите додаваше еден екстра леер, каде што во тој леер добиваме поголема моќ. Што значи таа моќ? Тоа значи дека можеме да правиме ствари као да зборам со принтер, да зборам со фискален принтер, да правам некакви системски повици, да, не знам, да уклучам FFmpeg или било каква некоја алатка која што е надвор од браузерот. Значи, браузерот нудеше на еден начин да ние можеме да направиме некаква екстра компутација од тоа што веќе JavaScript како
како јазик ни го дозволува. Сега најголемиот проблем со NP API беше што security, нормално, нели, пошто ако на некој му дозволите да уклучи било каков код на вашата машина или на машината на кај што се уклучува браузерот, тогаш кодот, нели, може да прави било што, може да едитира системски фајлови, може да брише фајлови, да додава фајлови, може да ви го расипе системот оперативниот многу едноставно. Втората работа исто така што беше проблем со NP API е значи security и компатибилноста. Компатибилност, сега кога зборам за компатибилност, не знам некој од вас дали има работено со Java аплети, со Silverlight, со такви работи, каде што за да уклучите вие Java аплет на некоја машина, прво треба да имате Java Runtime Environment инсталирано и треба да е конкретна верзија за конкретен оперативен, така да ако речеме, не знам, правите некаков Java аплет кој што треба да работи секаде, нели поентата на веб апликациите да работат секаде, на компјутер, на телефон. Сега со Java аплети тука беше проблемот каде што на Windows ке работи, меѓутоа на Linux може би е потешко да ја погодите Java Runtime верзијата. Исто така и за мобилни имаше некој си J2M, не знам како се вика. Меѓутоа генерално компатибилност со NP API као технологија беше најголем проблем и што решаваат, викаат добро, NP API е мокна како алатка, ама ќе ја депрекейтнеме. И од 2012-2013, ако се сеќавам добро, NP API веќе не постои. Практично депрекейтната е, скоро може и веќе да нема начин да се користи. Меѓутоа, како технологија, мислам дека беше многу ahead of its time, пошто како што спомнав, како веб девелопери, нашата моќ на тоа што можеме да извршиме на браузер е ограничена. Сега, го споминјам NP API затоа што мислам дека има многу сличности со WASM и тоа кој проблем WASM сака да го реши. И можеме сега полека да навлеземе во тоа што е WASM и зашто е корисно. WASM во суштина е, како што реков, нели, браузерите се комплексни, комплексна машинерија, содржат многу работи во нив, нели, содржат како што спомнав, библиотека за хендлање на видео плейбек, библиотека за хендлање на аудио, нетворкинг, сите тие работи и сега екстра на тоа, нели, JavaScript делот, секој браузер содржи некаков си Java Runtime. Тоа WASM што го прави е се убацува во JavaScript Runtime-от, реков Java Runtime, JavaScript Runtime. WASM се убацува во JavaScript Runtime-от и вика, окей, ти си остануваш JavaScript, ама ја ќе те екстендирам со некои екстра работи, ќе те направам помоќен на еден начин. WASM е у суштина една виртуелна машина која што работи на ниво на JavaScript Runtime Engine-от и ни овозможува да правиме некаква компутација, да се извршува некаков код. И сега прашањето е зошто е потребно ова, кога можам истото да го правам со JavaScript, нели? Со JavaScript у суштина можеме да извршуваме било каков код, теоретски. Со WASM работата е што содржи инструкцијско множество, замислете процесор, и тоа инструкцијско множество у суштина ни овозможува на многу полесен начин да правиме translations од еден јазик во друг јазик. Ќе го видиме тоа преку примери, знам дека звучи филозофски сега. Меѓутоа, еден пример, тоа што можеме да го направиме, да земеме некој програм што е напишан во C или во C++, или Java или Haskell, и да го искомпилираме со таргет на WASM. Тоа што значи добиваме една работа, каде што го решаваме проблемот со компатибилност, односно WASM вика, јас сум виртуелна машина и ќе работам на секој браузер конзистентно, и компатибилноста што ја добиваме во суштина ни дозволува програми што се напишани во други програмски јазици, пакети, библиотеки, што и да е, на многу лесен начин да ги преведеме и да ги користиме во WASM. Значи на еден начин го прави бриджот што сакаше NP API да го направи, со тоа што десктоп апликациите или библиотеки или whatever можеме на поедноставен начин да ги преведеме и да ги донесеме на браузер. Тоа е едната работа што ја решава, компатибилноста. Security тоа е решено by default, тоа што беше проблем на NP API, пошто WASM у суштина работи во sandboxed environment.
Како што спомнав, тоа е додаток на JavaScript Runtime Engine-от и се што може да извршува JavaScript Runtime Engine-от може и Wasm да извршува у теорија. Има некои трики бит таму, ама не отвараме Kenoforms. Тоа е едната работа и сега другата работа за Wasm исто што е интересна е целта на Wasm е покрај тоа нели да донесе да го зголеми множеството на работи што можеме да ги извршиме на веб, тоа е компатибилноста што зборевме. Втората работа на Wasm е high performance execution на код. И сега тука можеби не е толку очигледно како Wasm може да ни го убрза тоа извршување на код. Меѓутоа јас ќе почнам со еден многу пример. Ќе напишеме еден JavaScript код. Многу едноставен функција, што извршува алерт и сега што прави браузерот кога ќе го види овој код во суштина? Го зима JS фајлот, нели, ако не ви е, дури да ви е Vinified, пак мора да ги помине истиве работи што ги кажам. Првата работа што треба браузерот да ја направи пред да може воопшто да го изврши овој код е да го токенизира ова. Значи да токенизирање најпросто кажано е правиме сплит на spaces и сега ако ги видиме токените овде, не знам, имаме токен function, имаме токен test, имаме токен alert, имаме некаков string. Значи браузерот првото што го прави за да може да го изврши воопшто овој JavaScript код, мора прво да го токенизира и откако ќе го истокенизира, мора да го испарсира. Сега нема да навлагам многу во парсирање, што тоа значи, меѓутоа на крајот на денот се добива едно абстрактно синтаксно дрво, кај што целиот овој код што го гледате е представено во некаква дрво дата структура и дури тогаш браузерот ќе може да каже сега ова можам да го извршам, да го екзекютнам и да видиме нели кој ќе биде резултатот на таа екзекуција. Wasm го трга сосема овој дел, каде што во Wasm не пишува, мислам, ние кодот пак си го пишуваме во некој програмски јазик нормално, меѓутоа аутпутот или тоа што му го даваме на браузерот, нели ова ако е .js файл и му го даваме на браузерот го извршува цело извршување. Со Wasm работата е што на браузерот му праќаме бинарки, буквално, значи компајлираме некаков код и му го праќаме бинарниот дел од тој код. Значи по автоматизам се трга потребата за било какво парсирање, токенизирање и тоа што може Wasm да го направи, односно виртуелната машина на Wasm е да ги види бинарните инструкции во кодот што му го даваме и едноставно да ги изврши, многу едноставно. Сега како тоа изгледа, пак ќе напоменам, значи само ќе ги поминеме површно онака сите овие ствари, пошто е премногу длабочина има во сите овие концепти што ги зборам и мислам дека пола сат нема да биде доволно да ги покриеме. Меѓутоа само сакам да спомнам исто како нели нормален процесор на компјутер или GPU или whatever, сите тие имаат некакво инструкцијско множество, кај што има команди како add, sub, mul, значи стандардните аритметички операции и има команди бинарни операции AND, OR, XOR и така натака. Кога пишувате нели во некаков програмски јазик надвор од веб, меѓутоа и за веб и за Wasm генерално, вие пишувате некаков по-human readable јазик, дали е тоа JavaScript, Python или што и да е, и на крај тој јазик се преведува во некакви инструкции кај што процесорот може да ги изврши. Така да не знам, ако имате некоја команда на ниво на процесор, да речеме, не знам, add x1, ова во процесорот можеби ќе се преведе во нешто како 0ABC. Да речеме, ова е тој бинарен формат, значи овој код тука се претвара во овој бинарен формат и тој бинарен формат е тоа што процесорот ќе го изврши. Слично и со Wasm. Значи Wasm си има сопствено инструкцијско множество, каде што сите овие команди може да се извршат на некој начин. Сега, како што реков, не ќе многу да се заглавуваме во теорија, во филозофирање, малце да земеме да покуцкаме нешто. Следното интересно прашање што може да се постави е, добро, сега нема да навлагаме толку во теорија, него од кај можам да почнам да куцам? Нешто, сакам да искуцам нешто, сакам Hello World да искуцам. Работата со Wasm и тоа прашање е комплексно, пошто постојат премногу toolkits.
Еден од попознатите е Emscripten, каде што Emscripten е во суштина ги портира компилерите C и C++, за тие што имате работено C, C++, GCC, Visual Studio, што и да е. Значи, Emscripten е во суштина C, C++ компилер, каде што таргет аутпутот е WASM. Нели, ако земам сега со GCC да искомпилирам некој програм, таргет аутпутот ќе биде за моменталниот хост на кој што работам, ќе го видиме тоа преку пример. Покрај Emscripten постојат и многу други интересни тулчейнови. AssemblyScript е еден друг, каде што не знам се чита ова позади? Океј, вака. Значи AssemblyScript е исто една алатка каде што ни овозможува да пишеме TypeScript код и потоа тој TypeScript код да го земе и да го транслейтне во WASM код. Нели, како што спомнав, убавината во тоа е што го ослободувате браузерот од токенизирање и парсирање и добивате по-перформант execution циклус на тоа што сакате да го напишете. Овој пример на главниот сајт на AssemblyScript го имате стандардниот алгоритм за пресметување на Фибоначеви броеви. Тоа што прави AssemblyScript е во суштина зима TypeScript файл, го преведува во некаков си .wat файл. Тоа е налик на инструкцијското множество што го видовме претходно на кратко, меѓутоа во Lisp формат, нема да навлагам многу во Lisp. За на крајот на денот да добиеме некаква бинарка, сега ќе покажеме како изгледа тоа. Добро. Таа бинарка што ја добиваме во суштина е точно тоа што го зборев. Значи, еве го кодот што го добиваме за значи ова е буквално тој код, бинарниот код за WASM бинарката за да пресметува Фибоначиеви броеви. Ова го добиваме for free од AssemblyScript. Тој во суштина го зима TypeScript кодот и ни го транслейтува, ни го преведува во таков WASM код. Сега може да забележите овде дека има една WebAssembly класа. Таа класа е во суштина главната класа на браузерите што ни овозможува да компилираме било каков WebAssembly код. Целиот циклус на сите овие работи што ги зборам во суштина е WebAssembly класата ни овозможува да направиме fetch на некаков WASM файл и ни овозможува да го искомпилираме и потоа да го екзекютнеме со instantiate овде. У суштина на највисоко ниво, тука можам да го донесам WebAssembly што е. Други тулчейнови има, еден исто интересен е WABT, каде што WebAssembly Binary Toolkit, каде што овдека имаме покрај тоа што го видовме со Lisp и со WAT и со TypeScript, има поголема збирка, колекција на алатки, кај што можеме, не знам, некој WAT файл да земеме да го преведеме у WASM, тоа е нели тој Lisp што го видовме, и можеме обратно некој WASM, некоја бинарка да ја преведеме назад во source, некоја алатка за интерпретер, за декомпилирање, значи ова е суштина на збирка на повеќе различни алатки кои што може да се користат. For the purposes of example, сакам да keep it simple, решив примерите да бидат со Emscripten, каде што меѓутоа Emscripten не мора да го користите, меѓутоа само примерите ги спремав со Emscripten. Сега малце да покуцкаме, мислам дека доволно дрндав. Океј. Сега ќе почнеме со една многу едноставна апликација, што претпоставам грото од вас ја имаат искуцано некогаш во животот, можеби не. Значи ова е C апликација, каде што ќе ни испечати Hello World. Значи C програмите во суштина имаат две главни компоненти. Едната компонента е stdio, ова е библиотека за стандарден input-output. Ни овозможува да принтаме, да земаме input. И втората главна поента за овој пример е main функцијата, каде што при извршување на оваа програма се извршува све што е у main. Сега, ова е многу едноставна C програма и чисто да видиме што ќе се случи ако ја скомпилираме.
Се чита ова, окей, позади? Окей. Значи сега искомпилирав, добивам еден A-out файл. Овој файл е у суштина бинарка, бинарен формат за мојот оперативен систем, моментално Mac. Оваа бинарка тежи 36 килобајти и све што прави кога ќе уклучите печати Hello World. Ништо комплексно тука. Сега убавината со Emscripten е што ние можеме да земеме некаков C програм и да ни даде како output, како што спомнав, WASM файл. Со тоа што тој WASM файл ќе можеме да го уклучиме на браузер, што е многу згодно. Сега ова што го извршив EMCC е у суштина Emscripten компайлерот, кај што му викам EMCC, дај ми го, еве ти го source фајлот и дај ми output test HTML. Меѓутоа сега малце чудно ќе изгледа бидејќи он покрај test HTML ми дава уште еден файл што е test WASM. И да може да се види позади. Овој test WASM е у суштина таа бинарка што ја зборам цело време, каде што тој C компайлер го зима изворниот код test.c и го претвара у WASM бинарка. Покрај test WASM и test HTML исто ми дава test.js. Ова се некои двете test.js и test HTML се у суштина bootstrap фајлови, не мора да ги користите, меѓутоа се згодни за брзо тестирање. Може чисто да го отворите и да видите што ќе се деси. Значи ова ви го дава Emscripten for free, треба да го отворам од тука. Ова ви го дава Emscripten for free, меѓутоа вие не сте должни да го користите ова. Вас што ви е битно како output е WASM фајлот и потоа со тој WASM файл манипулирате преку, како што ја спомнав, таа WebAssembly класа што ја добиваме на ниво на JS runtime-от. Така, значи, покрај некаков output можеме да си играме, не знам, scanf, ајде да речеме, колку години имаш? Сега, овој програм Shopray ни бара да внесеме некој број, во суштина тој број представа колку години имаме. И на крај ќе врати програмот, ќе ни верува, ќе претпостави дека не го лажеме, ќе ни врати дека стварно имаме толку години. Сега, ако не сгрешив нешто овде, колку години имаш, не знам, 100, и сега вика, вау, стварно имаш 100 години, супер. Сега да го повторим истото преку Emscripten. Како што спомнав, сите тие bootstrap фајлови HTML, JS ги добиваме for free. Кога ќе го уклучиме на браузер, сега гледаме дека тој bootstrap како функционира, уствари тој го зима scanf-от и го претвара во некаков промпт, кај што тој промпт ние можеме да го внесеме инпутот што се бара од нас. Така да ако внесам овдека 100, го добиваме тој expected outputот што беше. Значи, тука може да го видите мостот помеѓу некоја апликација што е избилдана за оперативен систем, на ниво на оперативен систем или десктоп, и истата таа апликација ја земавме и ја извршивме на браузер. Мислам, ова ми е мене многу моќно и мислам дека има нека многу можности на кај да оди. Сега Hello World програми се онака обично досадни. Јас премав нешто поинтересно, се надевам, за мене е барем интересно. Има една апликација што се вика TinySkim. Тоа е напишана у C програмскиот јазик пак. TinySkim е во суштина Lisp диалект, програмски јазик кој што е многу згоден за да се ембедира, значи не дека се користи нешто у продукција или не знам што, туку обично го користат за ембедирање на ниво на оперативен систем, на ниво на некоја игра, например, доколку сакате некои модификации да правите во некоја игра. Значи у суштина има некаков engine и TinySkim јазици како TinySkim, друг јазик е Lua, нема да навлагам многу, чисто го спомнам, ви овозможува некако да манипулирате со тој engine. Значи не знам, игри како Roblox, например, мислам дека работеа на некоја верзија на Lua. И ова е common pattern да земете некаков ваков мал јазик и моќен и да го вметнете во некаков поголем систем. Mac оперативниот систем го има TinySkim во некои делови и затоа мислам дека беше згоден како пример. Сега, TinySkim кога ќе го искомпайлирам за десктоп, добиваме
една апликација што се вика Skim и сега тука веќе ми дава интерпретер кај што можам да извршам некаков Lisp код. Знам дека забегав се од C, C++, JavaScript, Lisp. Меѓутоа не е поентата да се фокусираме толку на Lisp-от, колку што е поентата да видиме што е програмов и што ни овозможува да направиме. Значи можам да извршувам стандардни Lisp функции овде. Не знам, можам да дефинирам променлива, да додадам на неа и нели вредности и такви работи. Значи го добиваме овој Lisp интерпретер out of the box. Сега меѓутоа како што спомнав, нели кога ќе го извршиме Skim, ова е на ниво на ниво на оперативен систем. Како ќе го извршиме истото на ниво на браузер, да речеме имате некој проект менаџер ви вика слушнав за овој Lisp јазик, сакам да го бациме онака у браузер и for the sake of argument. Ја би сакал да го имам тој проблем. Може би ќе се појави некогаш таков проектен менаџер. Ама да предпоставиме дека тоа е случајот и сега ви вика сакаме сакаме онака на браузер да екзекутираме Lisp код и вие сте вау, онака ова го чекав толку долго и само го користите mScripten и у суштина добивате, како што покажав претходно, истото ќе го видиме, го добивате тој бридж од ниво на десктоп во браузер. Така да ако отворам Skim HTML сега, ми го бара инпут, нели рековме дека скенефот е промпт, принтот е нели се печати во таа доле компонентата. И сега тука можам да речам define beer.js 10 и сега не знам дали се чита позади. Можеме да додадеме на beer.js n23 и у суштина ги добиваме целата моќ на извршување на Lisp код на ниво на браузер. Пак ќе спомнам, тој мост од зимање десктоп апликација и пренесување на браузер мислам дека отвара многу можности. Една работа што е интересна овде да се види е мислам природно прашање да се постави колкави се овие бинарни формати, така? Да исчистам само овде. Значи, овој WASM, Skim WASM, значи сме го зеле цел Lisp и сме го пренеле на браузер, тој моментално тежи 200 килобајти. И сега, 200 килобајти не се многу, меѓутоа, убавината со mScript е што има optimization flags и можеме уште повеќе да го оптимизираме овој, сега ова не се чита, евака, можеме уште повеќе да го оптимизираме овој output. Доколку го извршиме ова, можеме да ја провериме сега големината на Skim WASM е у суштина 96 килобајти, што онака имате цел Lisp интерпретер во 100 килобајти. Мислам тоа е за мене е amazing. Може е нешто до мене проблемот, али мислам дека е многу интересно и многу убаво. Може да се прават многу различни работи со ова. Друга исто интересна работа е да се напомене WASM како технологија е прилично нова, релативно нова, некаде од 2017 мислам дека почнува да навлага како accepted имплементација во браузери. Ама се уште е свежа, не иде толку брзо промените како што сакаме да одат. Така да мислам дека почнува да зазема се повеќе се поголем замав. И особено со некои ствари што гледаме што можеме да ги правиме. Сега ќе покажам еден многу се надевам интересен пример за тоа. Меѓутоа, како што спомнав, голем дел од браузерите веќе го поддржуваат, меѓутоа има и polyfills за тие браузери што не го поддржуваат. ASM.js мислам дека беше еден таков. Меѓутоа со polyfill веќе онака не знам колку е корисно да се решава бидејќи го губите целиот тој перформанс муабет што го правевме претходно. У суштина со polyfill тоа е пак некој JavaScript код кој што имплементира виртуелна машина, па пак треба да се изврши некој JavaScript код да се стокенизира и спарсира и не знам за тие polyfills колку би било згодно да се користат. Така да ако решите да го користите ова, моја препорака е да користите нормални браузери. Chrome, Firefox, вајде и Edge стана нормално последно време, не знам. Да, Edge суштина е врапер, да. Последниот пример што сакам да ви го покажам е, вајда не се представив ја, уствари,
тоа го заборив. Јас сум Боро Ситниговски. Работам во Automattic, тоа е фирмата позади WordPress. Ќе зборам кратко за WordPress, знам дека тука сме во JS светот. Работам на Developer Experience тимот и ова е еден од последните интересни research проекти што ги правиме. Не сум ја директно вклучен, меѓутоа тимот во кој што е вклучен, моментално луѓе од двајца се, го направи ова чудо овде, што онака на прв лик кога ќе го види некој ќе си рече што е ова стандарден WordPress, онака гајле ми е за WordPress. Меѓутоа има нешто многу интересно што се случува овдека, што како што кажав не е навидом очигледно. Тоа е што целиот овој вебсайт што го гледате, у суштина нема сервер. Некам да кажам нема сервер, меѓутоа сите работи, еве да речеме ќе отидам на админ делот, сите работи што се извршуваат овдека се извршуваат на ниво на браузер. Значи не се извршува на сервер, ја не правам реквест до серверот па да му кажам еј отварам pages PHP, врати ми респонс, ништо од тоа не се случува. Како се постигнува тоа? Нормално преку WASM. Значи луѓето од Automattic, двајцата што изумат работена на ова, го имаат земено целиот PHP целата PHP бинарка и ја имаат преведено во WASM. Како изгледа тоа? Можеме да го видиме у Network табот. Можам да филтрирам овде по WASM. Значи еве таа PHP бинарка, сега ми ја зема од кеш моментално, за жал. Меѓутоа ако отидам у headers, можеме да видиме дека е некаде околу, како му доаѓа се ова? Некаде околу 5 нешто мегабајти. Значи браузерот да, пак ни сервира некаков податок на нас, меѓутоа тој податок што ни го сервира е во суштина тоа што све ќе се изврши на него. После сервирање на овој бинарен файл, ние сме комплетно независни од браузерот. Целата оваа екзекуција што се случува кликам на WordPress се извршува на ниво на самиот браузер. Значи браузерот е во суштина PHP серверот за нас. Нема PHP сервер во позадина. И тоа е многу згодно. Сега, нели нормално едно прашање што може да се постави е како е ова корисно, што ќе ми е онака. Има многу згодни use case-ови кои што како што спомнав, уште research проект е, уште ние истражуваме, не знаеме на кај ќе оди ова, меѓутоа е интересно. Еден obvious use case е во Automattic имаме огромен комплексен сет на системи кај што не знам, правите PR, CI/CD pipeline, се отвара Docker инстанца, се инсталира WordPress, се аплајува тој PR, се пуштаат промените да види дали ќе се скрши нешто. Значи, еден obvious use case е, ова може да ни го замени целиот CI/CD pipeline, да ги баталиме сите сервери и да речеме, не, вие на клиентско ниво ќе ги извршувате овие. Тоа многу помага со дистрибуирање на loadot, значи Automattic нема да плаќа толку за сервери што би плаќала, каде што тој computation load ќе се дистрибуира among clients. Значи нема да се потребни сервери за тестирање на некаков CI/CD. И има други згодни примери како едно што може да направите овдека, не знам, правите некои промени, додавате коментар, да речеме, во WordPress, не ќе да биде во WordPress туторијал, да речеме сте го направиле веќе тоа, можете да го даунлодирате како zip целиот овој контекст, целата промена што имате направено, да му ја пратите на некого. Тоа е во суштина згодно за, види, работев на ова, го тестирав, кај мене работи, works on my machine, кај тебе не работи, дај да си ги размениме фајловите, да видиме кај е точно грешката, што се случува тука. Значи има многу use cases, не ќе да звучам сега дека ги знам сите, како што спомнав експлораторија, меѓутоа тоа е ствари како ова се за мене што ја прават оваа технологија многу интересна и многу корисна. И не знам до кај ќе тера. Дечките имаат исто портални различни PHP верзии. Дури може да лоудирате екстензии како libxml, OpenSSL на ниво на PHP, нормално тоа ќе зголеми големината на бинарката. Меѓутоа, мислам онака, и на nutshell, као технологија ми е многу интересна и стварно мислам дека ќе го промени досадниот дел на фронтенд / web development и ќе го направи многу поинтересно со тоа што ќе ни го зголеми множеството на ствари што можеме да ги уклучиме на веб. Тоа беше презентацијата.
Прашања? Здраво. Знам дека за вас е оваква презентацијата, ама многу ме интересира што е со WordPress, тоест што е со кверијата до база. Како се хендлат? Супер прашање. Значи овдека има еден дел што е очигледен, ама не ќе да отварам can of worms. Има еден дел овде што го хайлайтав, ама не се гледа. Значи овде пишува Database SQLite, значи у теорија можно е да се земе целиот MySQL engine и да се возмира. Ама како што кажав, ова е work in progress проект, уште е онаков. Моментално е решен со користење на SQLite како датабаза. И PHP има, WordPress има engine, различен DB engine кај што го поддржува SQLite како. И на тој начин е многу поедноставен решен проблемот. Инаку не ќе да звучи сега дека е решен како што треба, пошто SQLite доаѓа со други ствари, али тоа што е исто интересно е многу добро прашање, by the way. Сите овие работи што ги спомнав се public, значи може да го видите системот, имплементацијата на SQLite, можете да видите како е бриджан PHP во WordPress, во Wasm, на овој public проект. Ако ве интересира подлабоко да навлезете, слободно може и некој PR ќе сака да пуштите. Ако успеав да ви доловам барем малце од енергијата, ја што ја осеќам за Wasm. Али да, у суштина за бази моментално е така решено. SQLite е embedded база, да, како обич single файл. Така. Да. Да, точка SQLite файл. Мислам дека у zip-от што го симнав овдека, некаде ќе ја најдам, меѓутоа database SQLite database integration. Сега да не барам, тука е некаде. It's somewhere there. Али у суштина да, има SQLite файл. Океј, друго прашање? Здраво, фала за презентација, бака за екзотична. Ми интересира кој е главниот use case за да продолжи ова да се развива. Значи, кој е single use case да ме натера да инвестирам време, да учам, да копам и да речам да ова ми ги решава маките, проблемите. Значи еден случај use case кој што ќе го вози овој развој, да продолжат луѓето, знаеш, да се направи community, зашто не можам да го видам од оваа презентација, ако можеш да ми го доволиш. Супер прашање и мислам дека ова е многу на повисоко ниво и кај што веќе се вклучуваат и многу повеќе комплексноста се зголемува, зашто станува сега збори за community, станува збори за кои се widely прифатливи технологии. Ако гледаме во минатото како дошле, не знам, од jQuery, од React, од Angular, кои да се денес, кој може да ги доброи, значи увек има некој момент кај што нешто се случува за дали ќе биде тоа од ниво на продукт, дали ќе биде некој продукт изграден врз тоа, нешто се случува каде што ја зголемува свесноста на пошироко ниво. Не можам со сигурност да ти го одговорам прашањето дали тоа ќе биде WordPress Playground, дали тоа ќе биде нешто подруго, меѓутоа мислам дека треба да се случи нешто каде што сите девелопери ќе видат use case, дали ќе биде тоа можеби, ајде да речеме целиот докер да го преместиме у Wasm, дали може ќе биде нешто таква некоја таква револуција или ќе биде нешто помало од стилот на некоја алатка е префрлена у Wasm, па луѓе ја нашле многу корисна. Тоа не можам со сигурност да го одговорам. Меѓутоа мислам дека треба да се случи нешто такво. И втора работа е вакви презентации што барем да нема да го постигнат ефектот на глобално ниво, но барем ќе се развие некаква поголема свест од претходно. Уште едно прашање? Имаме? Здраво, сакав да те прашам, поради тоа што секој ден има у секој браузер ново API. Например, најново во, не знам, во, како се викаше браузерот на... Edge? Во Chrome, извини, Chrome, во Chrome. Имаше File Access API, што може директен аксес до фајлови да има на PC. Дали мислиш дека подобро би било да се развиваат апликации во Wasm, или да користиме native APIs? Зашто мислам дека се посигурни ако се како дел од браузер. Така, супер прашање. Како што спомнав на почетокот, значи Wasm е се уште отворен стандард каде што луѓе
има некаков adoption rate од браузерите, меѓутоа тоа не доаѓа без проблеми. Еден проблем е што WASM работи неконзистентно across browsers. Например, сега не ме фаќа за збор, ама мислам дека во Chrome има нешто како 130 мегабајти меморија. Firefox може би да е помалце, може би да е повеќе. Значи, една неконзистентност е таа. Друга неконзистентност е што WASM работи во Sandbox и нема целосен пристап до тоа што има JavaScript Runtime Engine-от. Еден таков пример е DOM. Значи, WASM нема директен пристап до DOM и мора да еден начин да комуницира со DOM е преку прокси функции со JavaScript. И сега, ова е на еден начин одговор на прашањето, пошто не ќе да кажам дека технологијата е се уште таму и е. Значи, ствари како File System API, како WebGL, сите тие ствари се уште in the works и уште не е договорено, дури на ниво на можеби на ниво на стандард е, не сум видел подлабоко, меѓутоа знам дека на ниво на браузери се уште не е договорено ти што ќе можеш да правиш, ти што нема да можеш да правиш во Chrome, во Firefox, во Edge, така да уште е целото експериментал. Точно. Тоа е екстра проблема. Меѓутоа, интересно за WordPress Playground е што работи исто и на Firefox и на Safari. Сега работи, знаеш, има некои багови што се случуваат таму, што не се случуваат на Chrome и vice versa, ама под работи сакам да кажам дека се лоудира. Така, нека остане тоа. Така.